И да, можевте вие да речете, абе, видете, сега ќе биде ќе, па ќе станете градоначалник на градот Скопје, па ќе се промените и нема да биде така. Покажав 4 години како конструктивно се делува. Да не ве удри славата во глава, сепак град Скопје, град Скопје. Удира на било која позиција, не е така. Па градоначалник, Сега, ако било, ако не е така. Видете, градоначалник на општина не е мала работа. Баш Кисела Вода има Па што не си останавте во Кисела Вода? Над 60.000 жители. Па што не си останавте? Му требам на градот се и на Скопје. Може би имаше подобар од вас. Му требам на градот и на Скопје. Може би имаше подобар од вас. Па не гледам дека има подобар сега во момент. Пирински може би беше подобар. Пирински ми е добар соработник, но анкетите покажаа дека јас сум тој кој што граѓаните го очекуваат. Боби од Гази Баба. Боби е одличен градоначалник, му е многу близок соработник. И денеска, ти кажам искрено, прави отчет. И денеска најавивме неколку проекти, односно снимавме едно видео за неколку многу сериозни решенија во Гази Баба. Се сметате вака како хостеси кога идете да снимате тоа видеата, бидејќи тоа е малце, ја не знам. Па, одзима време, но мора се и тоа во политиката. Не можете секогаш, не можете вака да земете телефонот, не можете секогаш, Рандов, не можете. Здраво, јас сум Орце и сакам да ви кажам какви илјадници, зашто илјадници евра?